Тие што ме знаат, знаат дека сум поскромен и у суштина пробам да не трошам пари за глупости или за флекс. Моментално и на мастер-класот ги учам студентите дека треба да трошат пари за нешто што може назад да ти врате пари. А од тие пари што ви се екстра, тогај окей да ги трошите за некои работи. Ама ти ако зимаш плата секој месец, карикирам, 2000 евра, сите 2000 евра ги трошиш на работи што назад нема да ти донесе средства, е тука голем проблем. А кај нас тоа се случува на секој како му се зголемува и стигнува, пример, и плата и, да речем, 5000 евра месечно и ти па ако само си го зголемуваш животниот стил и ги трошиш тие пари, исплатуваш кола, пример, 1000 евра рата, 1000 евра за кирија и само ги трошиш, ништо не си направил. Треба да ги инвестираш тие пари и, пример, од акциите, дали дивиденда, дали расто на акциите секоја година, со тие пари дел па да ги реинвестираш, а со дел може да се почастиш.